Со звукот на училишното звонче започна новата учебна година во регионот. Со физичко присуство и посебни протоколи, најстрекни беа учениците од прво до трето одделение. Никола. Никола, прв ден на школа, среќен ли си што си на школа? Да. Повторно со другарчињата? Да. Одделени си? Прво. Прво? Среќен ли си што почна на училиште? Да. Прв ден, среќен ли си што си на училиште? Да. Се дружиш, се биде после толку време со другарчињата? Но освен децата, срекни беа и нивните најблиски. Со среќа нека ја носите дечиња да бидат живи и здрави, да пораснат големи, да учат школа, да завршат. Имам внук прв ден, оде денеска на школа, од Сабајле, отиде, ке видиме сега како ќе излезе, дали ќе биде задоволен или нема да биде. Дека се започнало без проблеми во најдобар ред, потврдија и наставниците. Денес е посебен ден и за учениците, и за нас како наставниците. Наставата се одвиваше, иако во тешки услови, беспрекорно. За разлика од предходните години, годинава во училиштата се влегуваше по строги протоколи. Иначе се се оде по прописите, по протоколите, ерген температура и се дезинфекцијско средство. Со доделување на заштитни маски, успех во новата учебна година, им посака и замени градоначалникот на Штип Јани Миланов, кој на првиот училишен ден го посети училиштето Тошо Арсов. Еве, сакам и во оваа прилика да посакам среќен почеток на учебната година, година во која што се судруваме со сериозен предизвик, не само успешно да го организираме воспитно образовниот процес, туку и да го заштитиме здравјето. Предизвикот кој го имаме од COVID-19, наставниот кадар во основното училиште Тошо Арсов го прифати, работеше на истиот веќе со буквално цело лето, по протоколи, по распореди и така натаму, започнавме денес. Од Сабајле немаше проблеми. За останатите ученици наставата се одвиваше онлайн. Сега ќе ја вклучим и Јања, може да чека во лобита. Сега ќе ја вклучим. Молам? Не ти е добар интернет. Интернетот паѓа секаде, меѓутоа ќе се поправат тие работи со текот на учење. Па полека, значи од еден час отпочнуваме, сега полека ги вклучуваме учениците, секој поред како што е поканет и полека ќе се вклучат сите ученици. Добро беше. Сите се вклучија од 25 ученика. Двајца само поради технички причини домашни не се вклучија. Инако имаме стабилна мрежа од денеска, нема проблеми. Учебната година со мали проблеми започна и во регионот. Беше денеска за разлика од претходните денови многу подобро. И уклучувањето на учениците, и од самите наставници. Те само имаме проблем кај учениците кои се од руална средина, каде нема сигнал за интернет. Не да нема интернет, него нема покриеност со сигнал. Според добиените информации, поголемиот дел од учениците се вклучија во онлайн наставата и ги добија потребните насоки од класните раководители. Се надевам дека од утре ќе се надминат тековните проблеми и за учениците, и за наставниците, и ќе се започне со редовна настава според распоредот на часови во училиштето. На идентичен начин денес учебната година почна во сите основни и средни училишта во регионот. Денес наставата беше пробна, но веќе од утре ќе се работи по направениот распоред за часови, секако доколку платформата го дозволи тоа.